Јас сум Иван, имам 15 години и сум член на семинарот за обука за снимање филм. Исто така сум ученик во гимназијата Здравко Цветковски. Како и во многу училишта во Македонија, така и во моето, учениците одат на смени. Во првата смена учат македонци и албанци, кои се поделени на катови. На првиот кат учат само македонци, додека на вториот албанци. Во втората смена учат само македонци. Покрај тоа, учениците се дружат меѓусебно, а најчесто сме заедно во спортските надпревари меѓу училиште и градови. Спортот е поле во кој сите деца имаат еднакви шанси за докажување. За жал, некои од нив одлучуваат да го докажат својот идентитет преку насилство. Во земнатите неколку години се случуваат доста непријатности кои предизвикаат страх кај повеќето ученици. Од таа причина, оваа година, училиштето воведе служба за обезбедување под чија контрола насилството е намалено. Но од време на време сепак се случува. Тензијата се чувствува. Најмногу ми исплаши кога минатата недела меѓу учениците се зборуваше дека двајца мои врсници биле повредени со нож во спортската сала. Колку и да звучи страшно, тоа е реалност. Токму затоа сакам да го дознам мислењето на учениците и вработените во моето училиште за каква е атмосферата таму. Шо? Син дијани курвини на школ. Шо ми? Каква е атмосферата во училиштето? Дали е мирна или има многу насилство? Катастрофа. Катастрофа. А, зошто? Зошто катастрофа? Па, во врска со што е катастрофа со... Како се чувствувавате по-безбедно што се доведе осигурувањето? Па... Не знам, правда. Ја и вака и така безбедно се чувствувам. Дали во состојбата и атмосферата во училиштето е сигурна, мирна или има многу насилство? Моментално мирна е. А додека немаше обезбедување, имаше насилство. Добро, тоа е да. А во училиштето дали мислите дали учениците има премногу насилство? Па насилство, не би рекла баш во таа смисла. Него недисциплина и непочитување на постарите, односно на професорите. Така, но насилство толку не. Дали мислите дека учениците поседуваат оружје, ладно оружје и така? Мислам дека да. Би требало да се претресуваат ако е можно некако на врата кога влегуваат, ама кога е тоа можно не знам. Мислам дека носат. А мендони се дикуш поседон арм. Си јо, куш мунат ме дит, са куш марм, смуна ме дит, не. Па не знам дали држат оружје, меѓу тоа сигурно сум дека ножеви доста се носат. За пиштоли такви работи имаше некој трачеви дека е пронајдено во школото, меѓу тоа ништо не е потврдено. А ножеви има, да, доста голем. А зошто мислите, зошто носат ножеви? Епа, пред се во училиште, значи има и македонци и албанци, помеѓу нив има повеќе пречки, поради тоа, да, поради националност. А мендони секан школам бај на арм? Доша не фиг двогу не арм, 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 по. По прсе мендони псен бај?
Si me thon, lazron me atë punat, dëgja, krenohon diqa, nuk e di, ban, gjenen me sigurt, por nuk ka... Nuk e mendojnë për sigurin. Po dhe po, e mendojnë, nështë e mendojnë edhe për sigurin, por e mban edhe si qollo me sapi. Mëndirit. Po përse? Dali se na mali në sëllës të votelit, takë fërë. Pa, malëca. Na mali në është da që në sëllës të. A shto misli që dali ke prozhi ili ke prestane nekade, mora da prestane, ili? Pa, ke prestane. Hvala mnogo. Ete, uslušno fitohat što ne mnogo se plašev. Тоа е стравот меѓу учениците и такви кои што носат оружје на часовите, а и самите не знаат зошто. Во најубавите години од мојот живот, наметнат ми е проблем со кој ми е тешко да се справам. Не ми е јасно кој е виновен, не ми е јасно зошто, а и нема кој да ми објасни. Ова не е ислам, католичко, православно сранје, хип-хоп, филозофија му е верување. Ако децата се обединети, ништо нема да ги раздели ни политички странја, ни перење, мозоци, единствена битка на бина со моциња, конфронтација, неумови, стамина и вештина, ритмички мечеви, со рими што мисли пробиваат, да дозволим и децата со ништа да имаат, не место празни ветувања и слепи верувања, по подобро утре, но иднина не гарантирана, тектонски поместувања, нови случувања, целата младина урбано асимилирана, единствено оружје. Умот и алати за работа, микрофон, грамофон, плочи и миксета. Ова е нова мрежа, со распространети и ќели. Не терористички, туку копчели на стотици. Зашто имам за себе си носа, зашто ми треба е ритамо да возам. И микрофон, сцена, грамофон и миксета. Диджеј има ценја, времето е сега. Урбари деса, зашто имам за себе си носа, зашто ми треба е ритамо да возам. И микрофон, сцена, грамофон и миксета. Диджеј има ценја, времето е сега. Урбари деса, тоа питагови. На влакови возови сиви цидови ритмови с бендови монтана спреови маркери wild style стилови нови бемикси скейтови дете рампи и паркови нови флипови трикови сите бордери брекери не сме гангстери рапери нема место за позери рокам катови рефрени добар им си секој цени види не замара дали имаш бен дали си најкул и најак или само сака сите да те знаат и продолжувам вака за сите лузери врата а и мои наши луѓе поштувам и давам подршка за сите како нас од иста врста мисла цврста како камен темелник рапот понеделник па се до понеделник и до смрт спомени. Мата мисла доминира, викај ме Доминик, Доминик. Па дали пушиш трава, мрдаш глава, зависи од индивидуа. Затоа што римува сме добра музика за цивил улица. Но та прљава што кажува вистина, патува низ времето од мене, искрено се најдобро. Па не е потребно да зборам, кого сакам и почитувам. По страф од СТР-2, како едно една љубов и си одам. Зашто имам за себе си носа, зашто ми треба.